Беше тоа на 31 март 1935 година, кога Президиумот на АСНОМ донесе поводба за устройството на редовните народни судови на Федерална Македонија. На 31 март 1948 година, на планината Грамос во местноста Клепчево, како политички комесар на батальон на ДАГ, во борба против грчката владина војска загинал Михаил Апостолов Гранати, голем македонски револуционер и борец за слобода на Македонија, активист и организатор на Нов за Егејска Македонија. Роден е во селото Крчишта, Костурско, на 25 ноември 1923 година. Беше тоа на 31 март 1955 година, кога е роден Ѓоко Хаджиевски, поранешен фудбалер, денес фудбалски тренер. Тој како фудбалер настапувал за Тетекс и Пелистер, тој еден од најуспешните тренери во историјата на фудбалскиот клуб Вардар. Тој со црвено-црните впиша за своето име дури 5 шампионски титули и 2 пехара во националниот куп, со што е рекордер по освоени титули во црвено-црниот фудбалски колектив. Во неговата тренерска кариера раководел со тимови од Бугарија, Грција, Азербејджан, Јапонија, Саудиска Арабија и Македонија. На 31 март 1981 година е роден Никола Карчев, македонски фудбалер. Својата кариера ја започнал во младинскиот тим на Партизан во Белград, Србија. Тој го направил своето деби во професионалната кариера во Вардар во Скопје, каде што играл 5 сезони и освоил 2 шампионски титули. Потоа тој се преселил во работнички Кометал и додал уште една титула во македонската лига. Во албанскиот Елбасани во сезоната 2007-2008 година беше избран за најдобар играч на тимот. Беше тоа на 31 март 1987 година, кога во Скопје умре прота Антим Поповски. Во Народно-ослободителната војна на Македонија, како свештеник извршуваше многу одговорни задачи, а во септември 1943 година стана и член на поширокиот состав на главниот штаб на Народно-ослободителната војска на Македонија. Во 1943 година беше избран за прв архиерејски наместник на слободната територија, а директно учествуваше и во донесувањето на одлуката за обновување на Охридската архиепископија и за организирање на Македонска православна црква. Роден е во селото Слатино, Охридско, во 1900 година. На 31 март 2018 година почина академик Цветан Грозданов, редовен член на Македонската академија на науките и уметностите. Грозданов е роден на 5 март 1936 година во Охрид. Студирал на Филозофскиот факултет во Белград, каде што дипломирал и ја одбранил својата докторска дисертација. Во 1985 година е избран за редовен професор на Филозофскиот факултет во Скопје. Имал повеќе должности и функции во обштествените тела од доменот на науката и културата, како и Универзитетот во Скопје. Бил министер за култура во првата влада на Република Македонија. Триесет и први март е ден на македонското правосудство, меѓународен ден на видливоста на трансродовите лица и ден на возачите.